Покачување на цените на тутунот по класи сразмерно на покачувањата на трошоците за производство и трошоците за живот. Линеарно субвенционирање за секој произведен, предаден и откупен тутун по сите класи по цена од 90 денари, вклучително и за реколта 2021, како и вклучување на тутунарите во мерката зелена нафта. Ова се барањата на новоформираните тутунски здруженија, кои што истите ќе ги достават до сите надлежни институции во Македонија. Оваа нивна реакција доаѓа по онаа на Сојузот на земјоделски здруженија, кои што реагираа дека нема да ги потпишат новите договори со откупувачите ако останат старите цени на жолтото злато. И треба веднаш да се земат во обзир, предвидејќи наредната реколта која што сега ни следува, верувајте, тутунарите се во неможност да ја отпочнат, предвидејќи две години последователно работат со загуба. Она што сакам да потенцирам и да алармирам е тоа да оваа реколта, верувајте, ќе биде вонредна реколта, предвидејќи во регионот ни се случуваат ситуации кои што ние како држава не можеме да ги превенираме. И ради тие импликации ние ќе имаме и финансиски и економски кризи. Неблагодарно е откупувачите сега да оперираат со цени за производи кои што ние ќе ги продаваме и пласираме во месец јануар и декември наредната година. Кој ќе тврди, според овие трошоци кои што сега се во моментот, а се зголемуваат секојдневно, дека вредноста на овие цени по класи ќе има некаква вредност во месец декември или јануар наредната година? Дел од членовите на новоформираните тутунски здруженија повторно се пожалија дека поради тоа што постојано се борат за правата на тутунарите, биле обесправени од страна на дел од тутунските компании, а на некои од нив сега воопшто никој не сака да им склучи договор, не знаат како ќе продолжат понатаму. Еден од комбинатите ме исклучил. Пред 15 минути ми најави дека ќе бидам вклучен во системот со 1 декар. Тоа е декар, 200 килограми тутун. И тука го повикувам прво пред се инспекторатот, Сојузот, да ми објаснат зошто јас годинава сум со 1 декар. Без договор, фактички со 1 декар јас сум без договор. А 25 години јас произведувам тутун. По колку? Од 1800 до 2,5 тона фамилијарно, без никаква работна рака. А колку декари садеше до сега? Од 10 до 15 декари. Доколку не се решат овие проблеми, тутунарите се заканија дека повторно би можеле да ги активираат протестите.